Здраво са мнение. Шкарален камароне во видео, дека ќе лајк игра. Значи се абсолютно да ти се амен помаранџе, значи и главно играта на о помаранџе мора ти гарален колело од дикруѓа. Значи се абсолютно да ти помаранџе мора ти мушала теле, те чучки не те чела во почерка, ти гарела дарига. А мен си амен точно 1 минути. Ама, ослучајно, те перајдам на кај било мора ти нале тут. Од први е мисто. Од први е мисто. Кере на мен ге субскрајб, чеве на мен ге лайк. Е, мисто, ма мислим да пратим на мен ко Инстаграм, ко ТикТок. А чеве на менца, ти ќе на кај игра, сари по маранженца, игра там, ја? Ај, але. На оре. Ајде, кучарва. Суски си учарва, ол састи. Кере, не ло крем се. Сарзајко! Дали! Лупра! Ојте тук не теше! Камера, камера, камера! О, подришка, мадаре! А ще пенава? Сарсо дикене на ќе доминава и падаме. Джавајте ќе дито. Сарсо дикене ме добинјум, не ми е шовнула. Хоќе ме и дуито. И дуито на джавајте. Је. Нека чавете слабо на лупа на джавајте тоа. Чекој видео кој прочел? Нос! Јекек. Јекек. Добре. Што, сега што дека начи, јекек сем, джава ќе трито рунда. Шај? Ај! На ето тук. Така ја. Ај! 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 Робино, лака ја изгледа. Ај! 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 No, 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 no. Mama.
Bobinho. Erken hadi gireriz ya. Niye bastık? Çöndü lan. Kikre geldi kız. Doğru. Ama kapıya nesin? Kapıya açsın hiç gelin bu hadi. Nişte o. Her aslında abim. Hakati. Ne aslında hakati ben yapayım. Bravo. Ben nesu. Dobinho. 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 Kere nam gel. Like, subscribe. Ama zaten manyak ben de sesli. Bir yaşa da diyor. Kere nam gel like, kere nam gel subscribe. Hadi ne yapayım ko Instagram, ko TikTok. Kaç yaptın ya hadi ya. Hadi. Şey hadi hadi bir şey yaptım benim. Mami sen de çeyim gel like. Ya ben de karım konar edin o video. Tamam. Çao.